Најдобриот начин за да го искористите зелениот простор во вашата градина е да го преуредите во традиционална англиска градина. Билките кои што ги има во англиската градина се со различна висина, па на тој начин добивате многу зеленило на мал простор. Тајната на англиската градина се состои во тоа да се остават билките природно да растат, спротивно на француската градина, која се карактеризира со геометриски и правилни форми. Во англиската градина дозволено е секакви дрвја, грмушести растенија, цвеќиња, па дури и лековити билки. Но едно нешто е неизоставен дел. Тоа се англиските рози. Благодарение на нивните живописни цветови и лесното прилагодување на овие рози на самата подлога, ќе креирате романтично катче во вашата градина. Одберете рози кои ползат или пак грмушести рози, а може да направите и комбинација од двата вида. Насадете ги близу оградата или до некое дрво, за да може слободно да ползат во висина и да креираат опуштен и природен амбиент кој ќе биде идеален за вашиот попладневен чај. Спонтаноста на оваа градина ќе се постигне и со вистински избор на дрвја, кои најчесто се даб или бор, кои имаат необични крошни. Под нив засадете англиски рози, а како подлога може да ставите и бршлен, кој се развива брзо, или пак може да се одлучите за лаванда, која е чест избор кај англиската градина. Малите предмети, како што е кофата за поливање и саксиите во необични ретро облици, се дефинитивно препорачливи, а неизоставен дел е и гарнитурата за седење. Англиските градини во себе содржат доза на неформалност, но позади оваа неформалност, спонтаност и едноставност се крие добро осмислен план според кој е направено уредувањето на градината. Градината изобилува со цвеќе кое што има различни текстури, облик и бои, а секогаш во средината останува место, мал простор за зеленило или пак за мало езерце. Криволестите патеки, понекој трупец, шарените саксии, како и зидовите и оградите кои што се обраснати со зеленило, се само дел од типичните елементи кои ја прават англиската градина. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.